Па вака сега. Кај смекоучењето, знам дека не ви се учи многу, многу, ама не е лошо нешто да дознаеме за сонцето, нели? Па тогаш ајде да прочитаме. Само да најдам. Ете така. Значи, сонцето е една обична ѕвезда. За нас на Земјата тој има клучно значење, зашто без него не би можел да постои животот. Но тоа е само една од милијарди ѕвезди во галаксијата Млечен пат, која и самата е една од милијарда галаксии во Вселената. И многу, многу галаксии има. Е, по големина Сонцето е под просекот на другите ѕвезди. Астрономите го класифицираат во жолтите џуџиња. Сепак, во споредба со планетите, тоа е огромно. Сонцето содржи повеќе од 99% од севкупната материја во сончевиот систем. Неговиот пречник од 1 400 000 километри е 100 пати подолг од пречникот на Земјата. Сонцето е топка од неверојатно жежок гас што ротира и е составен главно од водород и хелиум. Тоа произведува огромни количества енергија, согорувајќи 4 милиони тони водород секоја секунда. Па сега, може ли некој да ми каже што запомни за ова што го читавме? Јас запамтив дека без сонцето нема живот. Браво, точно така. Друг? Да видиме. Ајде ти. Дека сонцето дава светлина. Браво, точно така. Ајде. Дека сонцето е најголема ѕвезда. Браво. Ајде, кај тебе многу ти чим сакаш, само од каде да поминеме. Ајде, кажи сега. Дека сонцето ни дава вруќо. Во ред. Ајде да видиме. Ајде ти сега. А, па добро. Друг, ајде да видиме. Ајде ти. Јас знам дека планетата се врти околу сонцето. Браво, одличен одговор. Ајде. Јас запомнив дека без сонцето нема живот на планетата Земја. Браво. Јас знам дека сонцето и дава живот на Земјата. Браво. Ајде ти. Јас знам дека сонцето е една ѕвезда. Јас знам дека сонцето ни дава топлина. Јас знам за сонцето дека ќе трае 600 милијарди години. Браво. Ајде, ајде, кај тебе. Јас знам дека сонцето може понекогаш и да се затемни. Јас знам дека сонцето дава светлина. Браво, супер. Ете, гледате колку е умно да се читат енциклопедиите. Од нив можеме да научиме многу повеќе отколку на училиште. Довидување. Довидување.